Српските дипломати од Скопје биле повлечени на консултации во Белград, откако надлежните органи прибавиле доволно докази за многу офанзивно разузнавачко дејствување против органите и институциите на северниот сосед, едногласен е државниот врв на Србија. Ова дава нова димензија на дипломатскиот преседан на кој што сме сведоци, а за кој, како причина, се наведуваше најавената поддршка на Македонија за Косово да биде член на УНЕСКО. Naše je samo da naši ljudi budu pripremljeni, spremni, bit će verovatno i nekih promena u našem osoblju i da se zaštitimo prijateljstvo između Srba i Makedonaca, a istovremeno da znamo kako je delovati u drugačijem novom okruženju koje nama nije bilo poznato do pre nekoliko meseci. Претседателот Александар Вучиќ, премиерката Ана Брнабиќ и министерот за надворешни работи Ивица Дачиќ утрово одржале консултативна средба од која заклучокот е дека Србија треба да ги заштити своите интереси и да се прилагоди на новото опкружување во Скопје. Шефот на српската дипломатија Ивица Дачиќ отиде чекор подалеку од првиот човек на државата, нагласувајќи дека во офанзивното дејствување против Србија од Македонија е вклучен и странски фактор, како и дека заради ова земјата ќе се сврти кон испробан дипломатски принцип на дејствување во меѓудржавните односи, реципроцитет. Mi smo juče obavestili Ministarstvo spoljnih poslova Makedonije da smo pozvali celokupno osoblje ambasade Republike Srbije u Makedoniji na hitne konsultacije u Beogradu, zato što je nedvosmisleno ustanovljeno sa jasnim dokazima pojačano ofanzivno obaveštajno delovanje prema Republici Srbiji u celini i našoj ambasadi, u čemu je svakako prisutan i strani faktor. Mi nedvosmisleno želimo dobre odnose sa Makedonijom, želimo da gradimo dobre odnose, zato što smo susedi, zato što imamo mnogo zajedničkih interesa, zato što su to dva bliska naroda. Ali naša je obaveza da zaštitimo naše interese i u skladu sa tim ćemo primenjivati osnovni diplomatski princip u međunarodnim odnosima, princip reciprociteta u svim oblastima. Република Македонија развива пријателски односи со сите соседни земји, реагираа македонските власти. Кога постојат отворени сензитивни прашања помеѓу два наши соседа, владата на Република Македонија секогаш ги следи интересите на државата, базирани врз принципите на добрососедство и унапредување на регионалната соработка, неутралност и немешање во споровите меѓу државите, се вели во соопштението на владата по одлуката на Белград да го повлече персоналот од амбасадата во Скопје. Во однос на гласањето за членство на Косово во УНЕСКО, владата ќе ги има предвид позициите на мнозинството земји членки на Европската Унија, се додава во соопштението. Македонското Министерство за надворешни работи најави став по официјализирањето на причините за дипломатскиот потег на Белград. Во меѓувреме се обрати до МВР да презеде мерки на зголемена безбедност на празниот објект на српската амбасада на Водно.